да ги ажурира податоците на интернет наместо физички во банка, да плати 1 евро за скап уред, да остави лични податоци зашто е добитник на вредна награда. Ова се само дел од пораките што секојдневно ги добива професорката Светлана Николовска од Факултетот за безбедност на незиниот мобилен телефон и на незината електронска адреса. Свесна е дека како и сите луѓе и таа е мета на сајбер измами. Јас ја знам проблематиката, затоа што во зависност од пораката, значи некоја порака ја добиваш само така пораката, а некоја порака треба да одговориш на прашање и одиш чекор по чекор. И тука има уште тој податок, уште тој податок, уште тој податок. Е, се, ако се заглавиш до крај, тие од другата страна ги ловат податоците. Значи, на нив им е битно што повеќе да добијат податоци. Што повеќе да те задржат интересот за да ги извлечат податоците. Знаејќи каде може да ја донесе секое следно кликање, само бришала пораки. Праксата е толку честа што сега веќе не ги ни отвара. Но, како стигнуваат измамниците до контактот? Значи, од една страна имаме информација од јавен карактер, кај што, еве, дел од професорскиот ние што сме, на веб страницата ги има тие податоци. И кој што сака може да ги добие. Студентите наши сите ги имаат наши податоци. Но има и еден систем на испитување како некои, да речеме, како некои имејл адреси се креирани. И сега, за тоа што и криминалците се стручни во таа област и сега знаат од кои компоненти се креира која имејл адреса и кај ќе опали, опали. Измамниците никогаш не одат на слепо. Професорката вели дека и тоа се професионалци кои таргетираат групи и соодветно се подготвуваат што би било најдобро да им понудат за да се фатат на јадицата. Но обично младите, најмладата популација, оние од па некаде од 14 па нагоре, тие веќе ги знаат и они не обрнуваат внимание на тоа. А по подложна популација се оние помладите и најчеста мета, а посебно на фишинг напади, ама кои што се преку телефон. А или вишинг што би рекле. А и она важи се уште кај старите. Леле ми се јави од банка, ми ги бараат податоците. Значи, кај ниф е страф за они нешто да не сгрешиле. И они брзо-брзо ќе ги дадат тие податоци. А според тоа што се одговорни и сака да исполнат својата обврска. Значи, има два типа на страф. Едните се страф дали се мета на напад, и едните не го сваќаат нападот, него страф дали се одговорни спрема институциите. Нашата анкета само го потврди ова. Фишинг пораки стигнуваат до сите, но секој на различен начин се справува со нив. Најмногу заглавуваат љубопитните и оние што веруваат во лесна заработка. Порака ми стигнува и банката ми известува дека има случаеви кои што се за такви работи, за проневера, да речем. Не го отворам телефонот, до не го познам бројот. Не иду предвид. А мојот телефон ги има само мојата фамилија, никој друг. Знам човек кој изгуби 20.000 евра вложи некаде. Не е битно, не сакам да го кажам човекот. Изгуби такви затоа што мислиш дека ќе заработи пари. Кој може такви пари да му дај, пак да без никаков документ. И ги изгуби парите. Имам ми број се што ми се јавија. Каму идам, пензија сум, реков, нема, не работам више, ама вие сме фирма, добро, ова кредитот, кредитна состојба, тие работи, прашуваш. И ја го тадно, ги исключив и толку. Да, ми има слината порага, дека мојот војко од Нигерија ми остави голема богатство. И што направите вие? Па не отворив пораката. Зошто? Па зашто знам дека измама. Како знаете дека? Па зашто немам војко во Нигерија. Не давам изјава и готово, ништо. Не давате ваши лични да, податоци? Да, ништо. И што ќе ми направи? Така? Ја мислам така и правилно. Што он со сила не може да ми зеве, не е надлежен од мене да ме интервенира. Достапноста и употребата на новата технологија од сите генерации им ги отвори портите на измамниците. Статистиката покажува дека луѓето ги препознаваат и дека се жалат. А според бројот на корисници во Република Македонија, корисници на интернет, ние сме прва земја каде што од кај нас граѓаните се жалат на било каков вид на сајбер напади. Значи, прва земја сме во светот после американците. А втора земја сме
по однос на тоа како граѓаните ги пријавуваат. Значи, без разлика каков инцидент, кај граѓаните има веќе страф и паника. Веќе знаат, значи меѓу народот веќе се шири. Посебно за злоупотреба на лични податоци, нели во медиумите излегоа, и сега нормално дека имаат страф и паника, нема да му плаќат кредит на некој друг, затоа што имаше неколку ситуации токму на тој начин, да дојдат до лични податоци и после сето тоа да извадат некој си кредит. Се шири, да речеме, некоја анксиозност, страф, нервоза, паника, но ние јавноста треба да објасни дека како што се шири технологијата, така се шират и опасностите. Ако не успее во првата цел да ги добие личните податоци, тогаш измамникот се труди да го добие барем минимумот, за да не биде бадијала труд, а тоа е да влее страф кај населението. Најчесто тоа и го постигнува.